Американската амбасадорка ја поздравува најавата на Мицкоски дека в недела ќе се заколне во Уставот на Северна Македонија и дека новото име ќе го користи и во странство. I'm delighted to see that, and I was very pleased, and I applaud his public announcement the other evening in saying that he would respect the constitutional name of this country during his swearing in. Прва анализа на владината програма доставена до Собранието. За работата на Судскиот совет и Советот на јавни обвинители има конкретно дека ќе се воведат, ќе се предложат барем уставни измени. Така што претпоставам дека некој процес во однос на отварање на Уставот ќе ни претстои и од оваа влада, но не го гледаме конкретно дека ќе се однесува на барањата за внесување на Бугарите во Уставот. Жените ќе бидат само 12,5% од новиот владин кабинет. Тоа е помалку и од владата на Ковачевски и од двете влади на Зоран Заев, а повеќе само од владата на Никола Груевски во 2014 година.